Скопската општина Ѓорче Петров добива нов модерен спортски терен во Обштинското основно училиште Димитар Поп Ѓоргиев Беровски. Во рекордно време ја почнуваме следната серија реконструкција на фудбалското игралиште во Обштинското основно училиште Димитар Поп Ѓоргиев Беровски, кое сега ќе добие нова тартан подлога, која ќе овозможи уште подобри услови за спорт и рекреација на нашите ученици, сподели градоначалникот на Ѓорче Петров Александар Стојковски. Тој истакна дека во дворот на ова училиште изградиле и ново школско фудбалско игралиште со нова подлога од вештачка трева, по сите современи стандарди за училишен и рекреативен спорт. Порача дека продолжуваат со интензивна реконструкција на игралиштата и веќе во наредниот период ќе започнат со обновување на игралиштата во училиштето Мирча Анцев и училиштето Страшо Пинџур. Наша цел е да ги подобриме условите за сите ученици, да обезбедиме простор за спорт, активен живот и здравје. Продолжуваме со работа. Заедно градиме подобра иднина, порача Стојковски.